Ita, the most wanted, представува мета 19 години. А веќе ми се смачи политиката, ми значи за на курда ми се качи. Крвава политика, крвава влада. Пари да земе, а народа страда. Но која ебе неа мене влада не ми треба. Наше во општество е кој ебе на амеба. Сиромашни од работи, чути и пати. Додека некој пари зима, од куро што го плати. Ке рече да се школува, па пари ке млати. А кој на сиромашниот за школу да му плати? Додека некој не знае пари кај да троши. Деновите стануваат од лоши по лоши. Краде секој за ебени пари и се ке стори. А срцето на сиромашниот од ден на ден гори. Влада, ма што ке ми е мене сега влада? Секој од неа во животот страда. Дома слонте, куче што каса. Знај, ова е за нашата раса. Нема веќе доста, ова е странје на политиката проста. Сака да не слушат, сака да не сгазат. Им треба милион луѓе да не врата сега назад. Ова не е пропаганда, ова е критика. Ја мрзам јас вашата крвничка политика. На секаде насуства, страдање беда. Ние сме луѓе, а не ебе ни го веда. Ебенава работа е преполна со злоба. Секој те лаже, а куршумот кова. Времето лета и да сакаш не се стига. А животот е исто ко ебена книга. Сиромаштија, неправда, што е следно што не чека. Ебената Грција ке не признае ко река. Ни зема поа земја, за нас нема везе. Грција сака да се ебе, а неке да и влезе. Угнетувана нација, пробај да не допреш. Копиле едно, неке можеш да не собреш. Сите против нас, курда ни прича. Што ке реча, да му освонтит позади рече ти прича. Пази сега ја што зборам, овој народ пати и ке морам да се борам. Доста ми од тие што се прават мудри. Ке кажам само мудри! Животот е курва и тој сега себе. Затоа не те јасно што се случува со тебе. Пари власт, вие од владата клети. Знајте, не сме коебени марионети. Народот е крив, владата ја бира. Таа филозофира, тоа ме нервира. Готово е, премногу е ова сега. Животот си игра, а времето бега. Владата сере, полицијата тепа. А народот си мисли се јаде. Се што лета, сите го имаат ключот. Ама каде е правата? Не види од народ, не бедо системот на државата. Сакаш да не струшиш, има злас, нема сила. Овој рап е за тебе, Македонија мила. Зошто народот го третираат ко ебе на стока, а? Животот е тебе на плоча што скока. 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 Ги завршуваме вестите. Пријатно.